вложите во покривот, во читалните, во застарените компјутери и во формалната електроника и дигитализацијата. Конечно, Националната универзитетска библиотека треба и мора да биде центар на се што е вредно и значајно, документирано и создадено. Така е од средновековието и француските кралеви, така е кај римските папи, така било кај Климент. Треба да се избегнува и употребата на една азбука, да има ексклузивна конотација за еден народ или вера. Созданетите азбуки има за цел олеснување на комуникацијата. Секоја поделба или конфликт чиј извор се смета азбуката, подразбира непочитување на авторите кои што придонесувале за создавањето на тие азбуки.